баксу! Ле-ле! Що е ова? Що ме знайде? Ле-ле! Ле-ле! Бурико! Ле-ле! Помож! Ле-ле-ле-ле-ле! Кай замина! Ле-ле! Застани, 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 Филип. Кажи ми зашто плачиш? Ми банна буреко, бутреко мороро. Аман бе, тета, за ден бурек, сега тета ки ти купи тебе бурече. Со сиренце беше, така сега тета ки... Не, не беше со сиренје. Знам, со спанач. Сега тета ки ти купи со спанач. Не, тета. Не беше со спанач. Добро бе, Филе, не плачи. Знам, знам, со месо беше буреко. Сега тета ќе оди ќе ти купи со месо. Не, тета, врати се. Не беше со месо. Добро бе, Филе, со шо беше? Со брат ми.